Децата се жртви на психичко, физичко и сексуално насилство. Загрижувачки се податоците од извештајот на УНИЦЕФ за кршење на нивните права. Околу 15 милиони адолесцентки на возраст од 15 до 19 години според овие податоци биле жртви на сексуално насилство. Само 1% побарале стручна помош. Во 90% од случаите, жртвите се изјасниле дека ги познавале сторителите од порано. Граѓанските здруженија против насилство и трговијата со луѓе лани евидентираа пет случаи на злоупотреба на деца во Македонија. Поред статистиките од минатата година, значи 2016 година, во Македонија биле идентификувани шест жртви на трговија со луѓе, од кои што сите се од женски пол. Пет се со цел сексуална експлоатација, а една е со цел принудна работа. Во однос на статистиката, најчесто возраста е некаде од 13 до 17, од 18 годишна возраст. Фрапантни се податоците од глобалниот извештај на УНИЦЕФ. Според нив, дури три четвртини од децата во светот на возраст помеѓу 2 и 4 години доживуваат психолошка агресија или физичко казнување од нивните старатели. Најмалку шест од 10 едногодишни деца во 30 земји биле подложувани на насилна дисциплина. Речиси една четвртина од едногодишните деца физички се претресувале како казна, речиси секое десето едногодишно дете добивало удари или шлаканици по лицето, главата или ушите. Според извештајот, секое четврто дете во светски рамки под 5-годишна возраст живее со мајка која е жртва на насилство од интимниот партнер.